Секој ден задолжително пијам кравјо или козјо млеко. Јадам умерено и без физичка активност тешко да ми помине денот, вели 92-годишниот Јордан Карчев од Виница. Во десетата деценија од животот важи за најредовен, но и најдобар играч во пензионерската игра боче. Играта можеби за многумина непозната, но за Јордан и пензионерите од Виница секојдневна рекреација во градскиот парк. Тука го пронајдоа зелениот мир за дружење и забава, но за нас посебна атракција е Јордан. Ретко некој да поверува во неговите години. Изгледот и виталноста му даваат цели 20 години помалку. И на наше прашање, која е формулата на дедо Јордан, еве го одговорот. Работа ме држи. Работа ме држи, што до сега земјоделие, а сега па спорт, тоа и така, кога сум на пензија, се сум тука и порано ми е кога спортувам, него да лежам дома. На тие години сум ја, мога да речам, најдобар. Што избегнувате, што Највеќе јадам млеко. Избегнувам од алкохол, избегнувам. Тутун не сум пушил воопшто. Никако. Рачијска, алкохол пинувам по едно до 30, 50 грама и тоа ми за цело време. Имам пет деца. Пет деца. Имам, овај, 10 внучиња и 12 паравнучиња. Работата го создала, го одржува и неслучајно ќе ја начека и стотката. Меѓутоа, секоја чест на успехот да се зачува свежината на овие години. Ретко кој успева да ја дешифрира формулата за вечната младост. А според кажувањата на виничани, Карчев слободно можеме да го прогласиме и за најстар жител во градот.